Сега од име со нашите следни гостинки, гости, пардон, Владимир, гости, тоа ни се представници од Сдруженијето за подршка на млади и на талентирани ученици Бистри умови. Добро утро до председателката Анита и добро утро до Бистрите умови. Може така да ги најавам слободно, Бисера и Владимир. И да прашам, дали е возможно да има Бистар ум на 40 степени? Возможно. Да, можно е. Постојат некои вежби да го разладиме некако. Ајде, кажете вие, Бистри умови, вас не прашува. Дечињата. Да. Па, возможно, малку тешко издржуваме. Тешко, нели? Јас мислам, кога е топло, не функционира како што треба мозокот и буквално се не е простано. Но, предпоставувам, ви ке зборувате за ваши проекти и идни планови и до сегашни достигнувања, така што Ирена повели. Благодарам искрено повторпат. Нашите гости ова утро пристигна Анита и Владимир од Кочани. Ова утро имаме гости кои што ни доаѓаат буквално од сите краеви на Македонија, а Бисера ни доаѓа од Скопје. Они тие се представници на Сдруженијето Бистри умови, инаку ќе ја представуваат Македонија на Олимпијадата по информатика. И сега официјално да ви кажам добро утро, ама и да ве представам убаво како што е редот. Анита Атанасова Грчев, председател на Сдружение за помош и подршка на талентирани деца и млади Бистри умови, Владимир Грчев и Бисера Илиева, како што ве најави Искра, нашите утрински денешни Бистри умови. Добро ни дојдовте во утринската програма. Ви благодарам што допатувавте од Кочани. Како патувавте? Па, добро. Благодарение на брзиот пат што скоро ни го направија, имаме можност за помалку од саат време да стасаме во Скопје. Така. Гужва по автопатот према Грција? Утрово? Немаше, на Патарината имаше малку, ама брзо поминавме. Вие порано тргнавте, така? Да, така. Добро. Ајде сега да зборуваме она што ни е тема утринава, тоа е за вашето здружение Бистри умови. Неодамна го прославивте својот први роден ден, значи една година постоење. Ако направите една ретроспектива, како би ја оцениле ова една година од постоење? Вие ни гостувавте, мислам дека точно неколку месеци од кога се формиравте. Дали се оствари сето она што тогаш не го кажавте? Па да. Според нас оваа година беше доста успешна за Бистри умови. Бистри умови постои само една година. Бистри умови постои а идејата за да се создаде Бистри умови е токму поради нашиот син Владимир Грчев, кој уште од мал се надпреварува и посетува разни курсеви. И последните три години е еден од учениците кои ја представуваат Македонија на меѓународните надпревари по информатика. И баш за тоа, уствари, го создадовме Бистри умови за да им помогнеме на талентираните ученици и млади. Так. Е сега, која е конкретно вашата работа? Нашата Како главна им помагате цел... на талентираните Бистри умови? Така, да. Можам да почнам од почеток. Започнавме со нашиот прв проект, можам да го наречам првиот летен подготвителен камп, кој што заедно со Сдружение на информатичари го реализиравме во Брана Градче во Кочани. Траеше една недела и учениците кои ја представуваат нашата земја на меѓународната сцена по информатика беа таму, се подготвуваат. Тоа беше 2023 година. Веднаш потоа помогнавме за патните трошоци на учениците кои ја представуваа нашата држава на меѓународните олимпијади по информатика. Бевме дел од организацијата на јуниорската балканска олимпијада по информатика која што се одржа во ноември 2023 година во Струмица, каде што на шесте македонски надпреварувачи им поклонивме по еден лаптоп. И она на што сме најмногу горди е се нашите 6-месечни бесплатни курсеви по математика и информатика, кои што беа од месец ноември до месец мај. Информатика беа за почетници кои што ги научевме да програмираат во програмата C++, а математика беа подготовки за надпревари по математика до државен надпревар. За која возраст беа наменети овие бесплатни онлайн? Онлайн беа, така? Така, да. Подготовки. Само уште да додадам дека бесплатните курсеви ги посетуваа над 400 ученици од цела Македонија.
возраста на учениците беше математика, беа само за основно образование, затоа што бевме почетници оваа година, планираме многу повеќе. Од четврто до деветто одделение, а информатика беа за ученици од четврто одделение до четврта година средно образование и беа за почетници за кои што не беше потребно никакво предзнање. Кој ги организираше овие, односно кои беа предавачите на овие онлайн бесплатни предавања? Така, значи математика беа наставници по математика кои што веќе има искуство со спремање на ученици за надпревари, а информатика беа наши предходни надпреварувачи по информатика кои денес се студенти на Финки. И сите тие работат со нашите надпреварувачи што ги спремаат за државните, за меѓународните олимпијади. И можам да кажам дека курсевите ни беа доста успешни и допринесоа за многу подобри резултати на овие надпревари. Точно. Ке зборуваме за идните планови понатаму на Бистри умови. Предпоставувам нема да застанете тука со овие онлайн предавања, онлайн обуки на талентирани млади ученици, односно овие беа наменети за сите ученици, така? Така, да. Оно што го организиравте неодамна беше летниот камп на Пониква, беше наменет за деца по математика и по информатика кои што се надпреваруваат, така? Само за информатика. Само за информатичари, така. Какви се вашите впечатоци, Бисера и Владимир, вие бевте дел од тој камп, летен камп? Прво да ги прашам нив за впечатоците, а после со вас ке ни објасните како тоа се изгледаше. Впечатоци многу супер си поминавме, многу работевме, но сепак имаше време и место за дружба. Работевме од 8 до 9, 8 до 10 часа на ден. Вежбавте, така? Вежбавме, тоа значи да. Вежбавте програмирање, информатика, да. Така? Се подготвувавте за овој надпревар сега, да, што ви следи, да, за кој што ќе зборуваме. Баш така. Но, сепак, ни беше многу убаво и ни беше многу интересно во свободното време дружење, бање, во базен и така натаму. Јас се очекував да биде понапорно, бидејќи 8 до 10 часа на ден, навистина се многу. Но времето брзо ни помина и навистина убаво се дружевме и беше забавно. Освен тоа што беше ефективно што учевме, беше и многу забавно. Така. Е сега, Анита, вие ќе ни кажете овој летен камп како изгледаше. Беше една недела, така? Така, 7 да. Дена. Значи, како што кажа и Владимир и Бисера, има време 8 до 10 часа така учење, ама така. Имаше време и за дружење и за сето она што им е потребно на деца од оваа возраст. Така да. Јас само сакам да кажам дека на камп, на овој камп кој што беше наменет за надпреварувачите кои што се спрема за меѓународните надпревари, го прославивме нашиот прв роден ден, но во исто време и прославивме една година успешна соработка со Сдружение на информатичари на Македонија. На кампот свечено им се обрати градоначалникот на општина Кочани на надпреварувачите. И исто така, оно што сакам да го спомнам е дека добивме и голема подршка од председателката на Република Македонија, Гордана Селјановска-Давкова, која писмено им се обрати на учениците, ги поздрави и им посака успех на престојните надпревари. Кампот, значи, се состоеше од една недела. Учениците, како што кажа, интензивно работеа, учеа нови работи, има можност подобро да се запознаат. Присуствуваат 12 ученици, јуниорскиот тим, сениорскиот тим и женскиот тим, кои што ќе не представуваат, и нивните ментори и професори. Така да, кампот беше супер, учениците беа задоволни, научија многу работи, се дружеа и така натаму. Е, сега спомнувате ке не представуваат, ајде да кажеме каде ке не представуваат овие двајца Бистри умови, можам да кажам, Бисера и Владимир. За каде се подготвувавте? Па, Европската олимпијада по информатика ќе се одржува во Молдавија, а Балканската во Босна. Добро. И ние се спремаме за таму. И сега како изгледа една олимпијада? Од што се состојат надпреварувањата? Вие нема да бидете само еден ден, така? Тоа е претпоставувам повеќе денови? Да, ќе трае 4 дена. Добре. Јас не знам точно, мене ми е прв пат да одам. Владимир знае, може он да. Еве, Владимир, ќе ни каже. Па се состои од повеќе дена, најчесто околу една недела, се состои од два надпреварувачки дена и една до две екскурзии. Двата надпреварувачки дена се
по 5 часа работење и потоа одмарање, а најчесто се на некој кампус или на некој универзитет за да има место каде да се сместат на преорувачите. Вие ја представувате Македонија, така, да. Одите само вие двајца или одат и се уште некои други деца со вас? Одиме ние двајца и одиме уште две деца од јуниорскиот тим. Значи сте четворица кои што ќе на представуваат на јуниорската олимпијада, да. Така, по информатика. Подготовките кажувате дека се по многу часа работа. Дали знаете веќе тамо што треба да представите? Имате нешто што треба или ви даваат некој програм и тамо работите? Како изгледа тоа? Тој натпревар. Ни даваат на секој натпреварувачки ден по три задачи, три тешки задачи кои треба да се решат, а може да се бидат решено целосно или може да бидат решено за одреден број поени. Секој натпреварувач има работна станица, односно компјутер или лаптоп, каде што тој треба да работи, односно да куца. Да. Владимир, ти имаш настапувано предходно на надпревари, ќе се пофалиш малку самиот, да кажеш што се имаш до сега освојувано? Да. Јас се надпреварував во четврто и пето одделение информатика, но бев вон категорија бидејќи бев премногу млад и освојував на пофалници за извонредно учество, за извонредно учество или придонес, да. Потоа во шесто конечно бев во категорија и влегов во тимот за олимпијади да представувам Македонија. Таа година на јуниорската Балканска олимпијада и јуниорската Европска освоив две олимписки пофалби. Да. Наредно, и исто така таа година на Македонската олимпијада освоив бронзен медал. Само за информатика, така? Само за информатика. Наредната година, односно лани, освоив исто така бронзен медал на Македонската олимпијада, олимписка пофалба на Европската и бронзен медал на Балканската јуниорска олимпијада. Да. Оваа година освоив сребрен медал на Македонската олимпијада и се надевам за поголеми успеси, големи успеси на јуниорската, балканска и европска. Браво. Браво, Владимир, навистина информатика, се надпреваруваш само информатика, така? Или имаш одиш и на надпревари по математика? Одев на преварим по математика, ама само до држава. Не освоив трета награда на држава. Па и тоа е одлично. Само до државен, вели, па толку тоа е тоа. Браво, браво. Се подготвуваш, колку време се подготвуваш, како ти течат подготовките? Математика, информатика се предмети кои што си бараат на вистина и концентрација и време, 8 до 10 часа, секој ден вежбаш или тоа е само за кога има надпревар? Да, обично вежбам код 4 до 5 на ден, понекогаш и помалку. Освен тоа, секако имам и време за дружба, за... Секако, со твоите врсници, така, другарчиња. Да. Браво, браво, деца. Бисера, некои награди да кажеш кој ги имаш освоено, само информатика или се надпреваруваш и по математика? И по математика се надпреварувам исто така. Почнав на надпреварите по информатика, почнав да одам од 6-то одделение и секоја година сум освојувала награда на државен. Браво. Последната година бев и на олимпијада и ете успев да се обезбедам пласман во тимот за европска и за балканска. А по математика се надпреварувам од 4-то и исто така освојувам награди на државни последните две години на олимпијади. Имам медали, бронзани земав и да, значи од многу мали двајцата сме почнале со учење. Со учење, ама и со учество да надпревари. Да. Е сега и за тебе истото прашање, колку труд е потребно за да се освојат овие резултати и во иднина каде се гледате, каде планирате да си го продолжите своето образование и своето знаење од областа на информатиката и математиката? Па јас во средно ќе се запишам во гимназијата Алгоритм, бидејќи добив стипендија за таму и сметам дека би било добро ако одам таму. Секако во средно планирам да продолжам со надпреварите и може би да се пласирам повторно во тим за светска олимпијада. А за понатаму ќе видим, има уште време да се размислува. Да, има, млади сте уште многу. Имате време, предпоставувам, и за дружање со другарчињата, да, и за учење. Ако се сака, со добро организирано време се стасува на секаде, така, да. на сите. Од каде кај вас љубовта кон овие предмети? Математика, информатика? Па, јас кон информатика, можам да кажам, кога бев мала, бев четврто одделение и имаше надпревар по информатичко размислување, Давар,
И таму, таму се пријави случајно, не се пријави со никакви очекувања. Едноставно отидов и освоив прво место на државниот надпревар и така сфатив дека имам талент и дека сум добра и почнав, потоа се запишав и на курс за програмирање, почнав да учам C++ и почнав и да се надпреварувам и ева, тоа и да континуирано се. Браво. Не сакаш нешто да кажеш, Владимир? Па јас од второ одделение почнав да се занимавам со информатиката, каде што ги поминав сите курсеви по информатика на СЕМОС. Во тоа време научив C++ и почнав да се спремам за надпревари, за да, како што кажав, во четврто почнам да се надпреварувам. Да. И да споменеме дека покрај тоа имаш и цел ден семестар, како да му да кажам, цела од брено-брен имаш од прва до 10-то ниво положено, така, курсот по брено-брен. Мислам дека не беше до 10-то, ама да. Не беше баш до 10-то и се надпреварував в тоа време околу брено-брен, но во еден момент сватив дека не е до толку. Достигна врвот, беше на интернационален надпревар во Дубај. Да, бевте, така и во Дубај. Да, така, го достигна така врвот, ја зема највисоката награда и мислам дека веќе сакаше да научи нешто поразлично, нешто ново и затоа до 9-ти семестар заврши. Да. 10-тиот него заврши, тука веќе се преусмери на информатиката. Да. Ама ти помогна, предпоставувам, нели, ти помогна тие техники кои што ги користите во брено-брен, ти помогна за мултитаскинг тие работа, така повеќе работи да можеш наеднаш. Добро, Анита, да кажете нешто околу овие надпреварувања, околу овие надпревари, околу тоа Бистриумови, како им помага на младите таленти? Значи, ние им помагаме на информатичарите, со нив имаме многу блиска соработка. Нели, почнавме со бесплатните подготвителни кампови, кои што планираме секое лето да ги правиме. Им помагаме околу организација на Олимпијадите. Еве, сакам да спомнам дека крај на септември Балканската Олимпијада за средношколци ќе биде во Македонија, каде што присуствуваат 14 балкански држави со професори и надпреварувачи. Еве, она во моментот, нели, што го работиме е, се стремиме да им помогнеме на Сдружение на информатичари да се реализира достојно тој настан. Нели, со бесплатните курсеви им помагаме на учениците. И ќе си продолжите тие да ги правите. Точно, да. Тоа ни е оствари главната цел, тие бесплатни курсеви за ученици од цела Македонија, кои што оваа година планираме да бидат, нели, уште подобри за учениците. И планираме уште многу нови активности кои што ги реализираме наредната година. Е така. Е сега, како што вие им помагате на дечињата, едно прашање ми се наметнува само по себе, дали вас ви помага некој на пример од државата, дали имате поддршка од државата во сите овие активности, бидејќи кажавте и лаптоп им подарувате на децата, ги наградувате на некој начин и ги финансирате нивните патувања на олимпијадите. Имате ли поддршка од државата? Покрај тоа што имавте јавна поддршка од председателката госпоѓата Гордана Силјановска-Давкова. Точно, да. Поддршка од државата, можам да кажам дека еве втора година имаме делумна финансиска поддршка од градоначалникот на општина Кочани за реализирање на тој подготвителен летен камп. Остатокот од поддршката ја добиваме од различни компании, повеќето од Кочани. Има и од Скопје, и еве можам да се пофалам дека скоро добивме голема поддршка од една IT компанија, би сакала да ги поздравам, Котхем, кои што доста помогна. По големиот дел од поддршката, пак ќе кажам, ние повеќе од компанији преку донации. Така. Е, сега уште едно прашање, само пред да го завршиме разговорот. Како ги препознавате бистрите умови? Како децата ве ноѓаат вас или вие имате соработка со училиштата, па гледате кои дечиња се поталентирани, кои дечиња се одат на надпревари? Како го правите контактот со бистрите умови? Па, кога почнавме со бесплатните курсеви, имаше и многу наставници од училиштата кои што не контактираа и запишуваа цели групи ученици, но имаше и дечиња кои што сами се јавуваа.
ние веруваме дека има доста бистри и талентирани ученици во нашата држава. И она што им фали е точно тоа, подготвителни курсеви. И точно тоа ние го правиме и го направивме претходната година, кое е што вроди доста добри резултати на учениците. И на крај, нели кога завршија курсевите, добивме доста пофални зборови од учениците и од родителите баш на адреса на Бистри Умови. Да. Ви благодарам на сите за гостувањето. Владимир и Бисера, ќе ви посакам многу успех на Олимпијадата која што ви престои и Балканска и Европска. Да не се вратите назад со убави вести. Еве, не ви даваме некој, да не мора да биде прво и второ место, може да биде и пофалница, ама да бидат сепак убави вести. Најважно е вие да учествувате, да бидете вие задоволни со вашиот постигнат резултат. Има Македонија Бистри Умови, има навистина деца, успешни не само во математика и во информатика и во останатите природни науки, па и во спортот. И ви благодарам и секогаш ќе бидеме отворени за понатамошна соработка, да представуваме идни генерации Бистри Умови кои што ќе не представуваат и во земјата, и во странство, и кои што ќе носат добри успеси. Ама се надавам дека и двајцата ќе останете тука, вашето знаење тука да го пласирате во Македонија, бидејќи потребни ни се вакви навистина деца, како дикат филјан деца, алтан деца, да кажам. А тоа сакам јас да го кажам, значи, децата се нашата иднина и треба сите заеднички да им помогнеме за да тие еден ден ја направат нашата Македонија подобро место за сите нас. Така е, така е. Еве, убава порака за крај. Имате ли вие може би нешто да порачате на другарчињата, но оние што ве гледаат сега? Ако се будни, ако се станати? Добро. Ако не, ви посакувам многу успех и се надевам се гледаме во наредна прилика кога ќе се вратите од Олимпијадата. Да, благодарам. Фала ви и на вас. Надеваме ќе се вратиме со многу награди. Така е. Да, добро ти тоа. Ако се будни, ако нешто друго ќе им предаскажете како е да се стане рано на утро, сред лето. Да, ви благодарам многу на гостувањето. Посакувам уште многу успеси.